многу интересно заради тоа што оваа концепција беше пресретната од лажни вести, ама ни за лажни вести, сакајќи одредени политички структури да добијат поени на нешто кое што е навистина значено за државата, тоа е основното образование. И јас навистина би ценела ако тие структури се обидаат да бидат конструктивни, да дадат предлози, на сметка на тоа тоа се одлучија да шират лажни вести. Сега по однос на прашањето кое што го поставивте, значено е да бидеме посветени на тоа дека нашите наставни содржини, кои што се подадени, да кажеме, предмети, да бидат усогласени со нашите можности, со нашите услови и секако да црпат знаења и искуства од сите европски земји и од сите земји во регионот. И токму оваа концепција е поставена на тие основи. Црпи искуства и од наши пилот програми во нашата држава, и од добри и лоши искуства во нашата држава, од регионот искуства и секако од сите земји кои што се развиени, но и добиваат одлични резултати на меѓународните тестирања. За да може да кажеме од каде црпи, треба да ја видите анализата која што е направена, тоа е од повеќе од 10 земји е правена анализа, која земја што нуди. Но овој е наш македонски концепт за основно образование. И финскиот, и естонскиот, и британскиот, сите се тие почнати како национални концепти, кои што дале резултати и на домашни, и на меѓународни тестирања, и понатаму светот ги црпи како искуства. И ние наместо да се фокусираме на тоа да нашиот систем кој што го нудиме стане добар и препознатлив, ние се занимаваме да постојано го врземе како привезок на некој светски модел. Тој црпи искуства од светските модели заради тоа што тие даваат резултати, но е прилагоден на нашиот контекст, на нашите потреби. И затоа го пишуваат наши професори овој концепт, затоа што тие се од тука и треба да се ги цениме нашите ресурси кои што ги имаме во државата. Од друга страна и наставните програми ќе бидат напишани од наши наставници и нашои професори од високо образование, за да сепак бидат прилагодени на нашиот начин и на размислување и на гледање на работите, а сепак да скористат светски искуства за да можеме да го подигнеме нашиот стандард и квалитет. Thank you.